До 5% да достигне ставката од републичкиот буџет за финансирање на високото образование. Ова денеска од Штип го побара претседателот на Стопанската комора на Македонија. Зошто? Азес ќе објасни. Целта наша е да помогнеме образованието во буџетот да достигне до 5%, што значи дека треба да се направи радикален исчекор за таа работа, да се убедиме сите дека е тоа исправно, дека не мора тоа да се деси утре, дека нема да биде потоп за државата, него напротив ќе биде придонес и дека на тој начин во неколку години ќе се приближиме до тие цифри кои што ќе овозможат достојанство за кадарот што е, осовременување на програмите и методологиите на вашата работа и на тој начин испорачување на кадар што е потребен за нас. За наредната декада, Стопанската комора утврди два клучни приоритети со кои смета дека се едно од решенијата за раст на македонската економија. А тоа се извозот и развој на образованието за потребите на бизнисот, ќе бидат третирани професионално како највисоки приоритети и ќе бидат поставени на нивото на професионалност кои што ќе овозможат не само развој на нашите институции, него развој на државата. Ректорот на Штипскиот универзитет Гоце Делчев, Дејан Мираковски, дополни дека со издржани проекти сите овие изнесени решенија имаат реална основа. Многу заложба е во реални проекти со заеднички настап да успееме да ја подобриме економијата, да успееме да го подобриме секојдневниот живот и на нашите студенти да им отвориме простор за развој тука во нашата држава. Како резултат од денешната работа на посетата на Азески на УГД, со ректорот Мираковски се потпиша декларација за соработка помеѓу двете институции.